До изготовката на овој рапорт, сѐ уште е во прекин сообраќајот на делницата Македонска Каменица - Делчево на магистралата А4, информира за Телевизија Стар раководителот на Штипската подружница на Македонија Пат Кире Коцев. Одронот е обезбеден, не се одвива сообраќајот и се одвиваше сообраќајот преку заобиколени патишта. И моментално, бидејќи тоа е делница што изведува гранит, се работи на расчистување на истиот. Очекувам дека во текот на денешниот или најверојатно утрешниот ќе дојде до расчистување и пуштање на сообраќајот во сообраќај. За граѓаните кои имаат намера да патуваат кон овој дел од Македонија, ќе мора да го користат заобиколниот патен правец Виница - Берово - Делчево. Оние кои ќе се враќаат да ја користат обиколната сообраќајна трансверзала Делчево - Бигла - Виница. Вчера вечер, голема количина на земја и карпи се урна на спомнатата делница, тотално блокирајќи го сообраќајот на овој дел од македонскиот исток. Во врска со овој проблем се огласи Граѓанско-демократската унија со писмена реакција. Повеќе од две години се работи на реконструкција на овој патен правец. Се потрошија милионски суми за на првата зима пак да ни се случи истото. Одрон на огромна карпа, која за Божја среќа не потрупала некој автомобил. Да прашаме само, дали институциите чуле за тунели и кога оваа делница ќе добие безбеден и нормален изглед? Зошто никој не сака да размислува во насока за реконструкција на старата делница Истибање - Калиманци - Бигла - Делчево? И се запрашал ли некој зошто овој патен правец, иако стар, никогаш не е затворен од одрони, нема толку кривини и е далеку попредвидлив и безбеден од новиот? Дали инженерите кои го граделе стариот пат мислеле визионерски, а не само некој наш човек да закачи тендер? Апелираме до јавното обвинителство, по допрен глас да започне предистражна постапка, бидејќи е јасно дека никој не си ја завршил работата. Стои во соопштението на ГДУ.